Пуштено е во употреба ново спортско игралиште во селото Иванковци. Истото се простира на површина од 1300 метри квадратни. Во употреба го предадоа директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески и градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев. Полека, но сигурно ја менуваме спортската мапа во нашата земја и она што е многу значајно да се потенцира е дека практично не постои населено место во нашата земја кое што не е опфатено со оваа програма на владата. Ние сакаме спортот да биде достапен секому и секаде подеднакво, а не да биде привилегија само на големите урбани центри. Инаку ова е еден од најискористените спортски објекти кои што младината го користи секако во насока на тргнување од пороците на модерното живеење. За изградба на ова спортско игралиште потрошени се околу 8 милиони денари. Средствата ги обезбеди Агенцијата за млади и спорт, а игралиштето е дел од проектот на владата за изградба на 100 повеќенаменски игралишта. Позади може да видите од начинот на задоволството на младата популација за кое што е и наменет овој спортски терен, бидејќи тука децата ќе го поминуваат поголем дел од своето слободно време. Со задоволство денеска можеме да кажеме дека овој објект официјално може да се користи, значи и се предаде во употреба. Тоа значи дека се снабдија со топки, со мрежи, сѐ она што е потребно да функционира едно вакво повеќенаменско игралиште. Спортското игралиште во Иванковци овозможува одржување на тренинзи и натпревари во најразлични видови спорт. Поставени се и рефлектори, за да може да се користи и во вечерните часови.